пение ќе бидат пред своите екрани и ќе сакаат со внимание да не слушнат и видат. Меѓутоа, по тој повод и денеска во студиото со мене е жената која многу добро ја познава и следи модата во Македонија и има еден познат бренд Елена Лука. Сигурно сите сте слушнале за него, единствениот бренд во Македонија, за кој можеме слободно да кажеме дека за многу краток временски период навистина успеа и жената исто така. По тој повод денеска со мене Елена, добар ден или добро утро се уште, добре дојдовте во нашата емисија. Добро ве најдов. Значи за прв пат сум во МТМ денес, ви благодарам на поканата. Морам да признам одлично студио. И ви благодарам на поканата уште еднаш. Добро ве најдов. Јас во мојата најава се обидов накратко да ве представам, зашто за вас може да се зборува многу и за она што вие го работите. Меѓутоа, затоа оставив простор еве со нашиот муабет да си поразговараме малку повеќе за вашата работна професија и нели вашата приватна професија со која вие се занимавате. Пајде да започнеме од почеток. Еве нешто за кратката работна биографија, за вашите почетоци, модни случувања. Морам да признам дека Елена Лука постои 2,5 години, да речеме. Меѓутоа има едно обемно CV или една обемна референца до сега. Сме одработиле многу проекти и сега јас во оваа пригода не можам да се сетам, значи сите да ги набројам. Неколку модни ревии сме имале редовни, во смисол колекции кои што биле презентирани, колку што сега нели дозволило времето за овие 2,5 години и колекции измеѓу изработени. Сме имали доста хуманитарни активности кои што исто сме ги изработиле, тоа е исто се реви во прашање, значи создавање на облека. Така да сметам дека искуството во модата најмногу се темели на тоа колку парчења облека имате изработено за одредено време. Значи, колку веќе се занимавате со активно производство на истата, од колку време постоите на пазарот. Значи, вие можете долго време да се занимавате да имате инертна некоја политика на делување. Елена Лука активно работи и така да, иако е кратка нашата биографија, мислам дека сме создале едно чудо облека и практично сме биле во контакт со премногу клиенти, нели и така треба да остане. Не гледам причина тоа да се смени. Така да работевме. Есен, зима, лето, пролет, разни колекции, арт колекшн една имавме, кој што беше измеѓу. Во меѓувреме работиме, да речеме, колекции кои што се венче за венчални фустани, за одредени пригоди, ноќни тоалети исклучиво. Веќе арт колекцијата дозволуваше да се изразим на еден поинаков начин, кога имате облека која што подразбира специфична конструкција или станува збор за инсталации од облека кои што не се толку носливи, значи не се толку практични и комерцијални, меѓутоа од друга страна пак дозволуваат еден одличен израз. Мислам дека интересна беше колекцијата со урбаниот барок, каде што представивме конструкција на облека која што влечеше тенденција од барокното време, каде што се користеа многу интересни, убави материјали, кои што плишот, брокатот, нормално имаше и свила, меѓутоа таквите кадифе со кои што можете да си играте со разни, со златни гајтани и сето тоа, значи таа беше една, да речеме, ексклузивна, убава, импозантна една колекција која што броеше околу 100 парчиња. Така да има доста што да се зборува. Сега јас не би можела целото да го спомнам, да речем, или големата ревија која што ја направивме во универзална сала, каде што партиципира околу 80, над 80 господи и господици, прекрасни хумани жени. Се работеше за голем проект за онкологија. Меѓутоа, мимо тоа што ја завршивме оваа работа, обезбедивме систем за вентилирање на дневните болници. Тука веќе ми беше интересно дека самите господи од разните сфери, од политичкиот, културниот, од јавниот живот партиципира и беа модели на сцена. Универзална сала сепак е интересна сцена, не беше пријатно пред македонската јавност, одеше директно на македонска телевизија 3-часовна, да кажеме, една програма и тие достоинствено ги износија моделите, тие беа предмет на продажба, самите модели, нормално. Средствата беа наменети, кажавме, каде за онкологија. Меѓутоа беше интересно како моден концепт
кој што се случил во таков обем, за кој што зборува експертите во оваа област или луѓето кои што имаат искуство, дека за прв пат во Македонија се случило такво нешто. Или да кажеме модната ревија која што се случи пред една недела, која што ја одржавме во Hard Rock, каде што пак модели беа професори од средните училишта. Таа беше намената за колекција и ревија за собирање на средства за реконструкција на средните училишта за разни потреби. Така да ние сме многу активни и цело време се занимаваме со облека, да речеме, и навистина сега не би можела стриктно да кажем, окей, тоа создадовме 5 работи да ги ставам под точки. Едноставно не можем да ги набројам сите реално. Так. Кои беа вашите соништа, амбиции и посакувана цел кога се појавивте на модната сцена? Па мојата амбиција беше пред се да си докажем себе си најпрвен дека може да се работи мода во Македонија. Значи јас за да почнем да работам мода, најпрвен тргнав од личното искуство. Имав реално, сега не би кажала проблеми со секоја почет кон сите колеги кои што се занимаваат со мода. Едноставно чувствував некој дефицит на произведувачи на облека, на произведувачи на мода во државата. И од друга страна имав голем афинитет на, да речеме, голем афинитет за... Јас извинувам, само тука ќе ве застанам, само да кажеме дека ги гледаме инсертите од она што се случуваше скоро време. Еве ќе ни објасните вие само. Ова е веќе пак последната колекција која што направивме во центарот на градот пред Дом на Арама. Значи тоа се пред почетоците, еве припремата. Имаше една интересна сценографија. Изборот беше вестерн, таква и самата колекција лелеава. Јако има интересни парчиња кои што не асоцираат типично на вестерн стилот, меѓутоа земени се елементи од таму. Мислам дека беше една одлична забава, имаше кантри музика во живо, во прилог на самата ревија. Од друга страна, моделките, дел од нив прошета и боси, други во чизми. Едноставно мислам дека имаше една одлична забава, каде што освен нели што основната цел да ја презентираме последната колекција, мислам дека и одлично се дружевме. И да не зборам дека стануваше збор за отворен простор, кој што дополнително и тоа саботно сонце даде една посебна нота и шмек на целата оваа презентација на оваа колекција. Так, се гледа дека изгледа прекрасно. Ние ова ќе го погледнеме уште, значи уште неколку минути, а сега ќе продолжиме со разговорот. Значи каде застанавме? Зборувавме значи за амбициите, соништата и посакуваната цел на модната сцена. Тргнувајќи од личните искуства, реков едноставно ветив, од друга страна имав афинитет да работам мода многу одамна, но уште некои мои 20 на години. Јас имав некоја трговија со мода во тоа време, меѓутоа секогаш сонував да направам сопствени парчиња на облека и еве можеби би рекла со мало задоцнување, можеби не, на мои 40 години ја реализирав оваа желба, би кажала, и мислам дека сум доволно зрела денес да сватам дека модата е воедно и една сериозна деловна активност, не е само креирањето е еден добар дел од тоа што го создавате, затоа што вашиот производ е многу битен што ќе излезе од вашата модна работилница. Меѓутоа, освен тоа, вие морате да знаете да менаџирате, затоа што тоа е деловна единица како и секоја друга и мора да познавате организација, менеджмент, координирање на тимот, сенс да создадете добар тим, да се изборите со условите, затоа што нема добар тим кај нас, немаме голема традиција во делот на модата, многу е тешко да организирате луѓе кои што ќе ви помагаат. Така да мислам дека менеджментот е една многу битна работа. И затоа можеби во право време се случува ова денес Нелена Лука и можеби затоа еве нескромно ќе кажам се случи овие резултати кои што ги има и веќе еве вие ги приметувате или другите па сакате нели да не дружите и ја следите нашата мода и клиентите ја конзумираат модата Нелена Лука. И тоа е тоа. Дали кариерата ви се движи онака како што посакувате? Па, во секој случај мислам дека овој труд кој што Елена Лука денеска, тоа што го работиме денес, и толку активно сум јас вклучена и 24 часа, но се работи секојдневно, мислам дека ќе имаше многу поголеми резултати доколку се случуваше во едно друго општество, на некое друго место, некоја друга географска површина. Меѓутоа сепак реков, идејата беше да покажеме дека можеме да работиме мода и во Македонија. Лично себе си, барем таа ми беше основната амбиција. Ние сме
една одлична нација со естетски ген прекрасен. И реков, сигурно ќе имаше многу поголеми резултати, од поголеми размери, доколку се това го правев некаде надвор, ама јас сум сепак задоволна и ми е драго што да речеме сме позиционирани таму каде што сме и мислам дека ќе бидеме уште подобри. Так, вашето образование нема спој со модата, не е директно поврзано со модата, меѓутоа вие се занимавате со мода и се забележува дека сте задоволни, а и досега имате голем успех оставено позади себе, па дали тоа значи дека за секогаш во иднина ќе се занимавате исклучливо само со мода? Јас нормално дека планирам да се занимавам со мода и понатаму, меѓутоа не можем исклучиво само со мода да се занимавам, затоа што нели имаме уште една дејност која што семејно ја обавуваме, тоа е веќе градежништво. И тоа се случи во едно 30 на години. Во тој семеен бизнис е вклучена цела моја фамилија, нормално, затоа и семеен. Од брат, мојот татко е основач и ќе мора да се чекори по тие патеки, затоа што градежништвото веќе го имаме разработено и долго време се занимаваме со него. Меѓутоа, мислам дека модата пружа една друга димензија на креативност и апсолутно дека не можам да си го замислам животот понатаму без да имам таа креација. Да не дискутираме за комуникацијата со жените. Ние сега создаваме женска облека и мислам дека таквите женски модни приказни се прекрасни и не можете да ги сретнете во градежништвото. Градежништвото пружа една друга димензија. Исто е креативна дејност, каде што создавате објекти, создавате интериер и така натаму. Меѓутоа сепак би рекла, иако така не смеам да кажам, ама за жал тоа го чувствам дека е повеќе машка професија или повеќе имате контакт со мажите. Тие се оперативци, тие се на терен, тие создаваат, нив ги имаме повеќе во таа дејност, за разлика од модата, која што јас искомпензирав со таа женска облека и женските приказни, еден одличен баланс и за мене приватно, и воедно е канализирање на таа енергија која што ме тера секојдневно да создавам и да креирам, кој што пак не можете да го манифестирате во градежништвото. Така да и двете дејности, здравје Боже, сигурно ќе се дел од мојата личност и понатаму. Так, вие сепак се одлучивте за комуникацијата со жените и како оди сето тоа, како успевате? Одлично би кажала. Жена со жена се разбира доколку сака, нели? Како и во се во животот. Немам никакви проблеми. За мене е тоа еден одличен инпут, затоа што секоја жена е инспирација за себе. Интересно е што можете да црпите од секоја личност соодветни карактеристики и тоа ве тера да создавате. Значи, секоја моја пријателка, клиентка, затоа што тие не се само мои комитенти клиенти, тие се воедно мои пријатели, затоа што да правите облека за некој е сосема интимна работа. Значи, морате да го научите да се запознаете, да го познавате неговиот ментален склоп до некаде. Значи, морате да сте релативно блиски како луѓе, да комуницирате, за да можете да ја вклопите облеката во неговата личност или таму кај што сметате дека треба да направите одредена модификација или промена на стилот, можете да го направите тоа само доколку ја познавате личноста. Воедно, многу често ние имаме предрасуди дека одреден тип на облека ни стои или не ни стои. Благодарение на нашите, реков, предрасуди, предходни, наши лични комплекси, кои што, нели, јас ги носам и сите ние, и мислам дека е редно да ја ослободиме таа женственост и да покажеме дека ние можеме и поинаку да изгледаме, при тоа да личи тоа на нашата личност, меѓутоа да покажеме дел од нашата женственост на поинаков начин. Тоа е работата на Елена Лука, затоа што имаме и консултативна дејност, не е само да создадеме нешто по нарачка. Значи, ние сугерираме мода, не работиме по нарачка исклучиво морам ова да го носам. Работата е да го промениме тоа што сме го носеле до денес, да направиме мали промени полека, за да дојдеме до еден друг моден израз. И навистина се срекни и нашите комитенти, знам дека тоа така и затоа пак се враќаат. Од друга страна, јас сум уште посрекна затоа што успеваме тоа да го направиме. Во нашата земја може да се забележи дека нема многу модни креатори кои се директно инволвирани во светот на модата или како што велат постарите можат на прсти да се избројат, но и покрај се вие сепак покажавте дека и докажавте дека не ви е битно да бидете инстант звезда, туку сепак да си го работите она што сакате и нормално нели покажувате резултати и успевате. Па ме интересира кои се вашите адути што ве издвојуваат и што ве прават поразлични од останатите. Мислам дека ова прашање слично ми го поставиле многу пати, затоа што претпоставам дека модата, рековме, е многу тешка дејност да се работи во Македонија и
најверојатно интригира зашто се уште постоиме. Оти некако кај нас многу брзо се создаваат тие модни ателија и многу брзо се гасат. И тоа станува збор за луѓе кои што можеби се директно инволвирани со едукацијата во модата, а сепак не можат да обстојат. Различни предпоставки има зашто тоа е така. Меѓутоа морам да кажем дека мислам дека основната работа е зашто јас се издвојувам од останатите најпрво искреноста кон себе. Второ, познавање на македонските услови економски во државата. Од трета страна, мора да сте искрени кон клиентите. Не можете вие да ги лажете луѓето, затоа што тие многу добро знаат што е мода. Значи, четврто, секојдневна едукација во делот на модата. Како да создадете подобра облека секојдневно. Значи, мојот тим се едуцира, секојдневно црпиме нови информации во делот на оперативата, на шиењето, на моделирањето на облеката, на конструкцијата. Секојдневно постојат надградби. Значи, исто, перманентно се едуцираме, почнувајќи од мене па да речеме до хигиеничарот. Значи, пристапот мора да биде поразличен. Модата е специфична дејност. И затоа можеби постојат кај нас со секоја почит модни дизајнери, меѓутоа претпоставам дека други сегменти им недостасуваат за да го заокружат кругот на создавање на облека. Иако јас се надевам дека таа состојба ќе се промени со тек на време, затоа што веќе денес се раздвижи малку пазарот на модата и затоа има некои случувања, нешто веќе се случува. Јас кога се појавив буквално 3-4 години, мислам дека и 5, ништо се немаше случено во делот на модата, нити фешен викенд, нити пак било какви модни збиднувања и бев едноставно не знаев од каде да исцрпам, не можев да направам ресерч на пазарот, немаше никакви показатели што моментно се случува во таа дејност на македонскиот пазар, меѓутоа сепак решив да направам ризик и влегов во тоа така сурово како што во тие услови тоа е така се случуваше. Мислам дека реков и порано, за да работите мода мора сите работи да ги познавате повеќе сегменти и секојдневно и да си признаете дека не сте совршени и дека единствено вашата муза не е битно да работи или да се успива од време на време, него вас ви треба напорно, континуирано темпо на работа, секојдневно како и секоја друга дејност, а не да чекаме музата да се буди на секои 6 месеци, затоа што до тогаш веќе сте пропуштиле други сегменти кои што се случувале во меѓувреме и периодот може да ви изеде. Значи едноставно многу работа и многу љубов кон модата, многу чувство за идеи нови, да речеме не смеете да секнете со идеја, кој ќе оној момент кој ќе почнете да секнувате со тоа што понатаму да одработите, значи завршило вашето време на модната сцена. Тоа морате да а пак со создавањето се стимулира и музата, да речеме, и тоа е еден таков круг. Мислам дека све во се една искреност, љубов кон тоа што го работите основно и многу труд, многу работа. Кога сме кај модата, дали во Македонија постои висока мода? Па Елена Лука се обидува да изработи нешто, нели јас сакав да покажеме па и да поместиме некои граници на мода во државата. Може би малку и да се потенцира дрес-кодот за одредени пригоди, каде, што, како смеете и треба да бидете облечени. Така да и во делот на високата мода сакав да направам да презентирам дека можем да се носи, да кажеме, дел или форма на висока мода и во државата. Јас многу внимавам како тоа ќе го направам, затоа што немаме толку пригоди кај нас каде може да се носи таа висока мода. Меѓутоа чувствувам со комплетната инфраструктура во државата, како што се менува, дека времето и на високата мода допрва доаѓа и сум сигурна дека кај нас во скоро време ќе има се повеќе настани и сега веќе има некои случувања, меѓутоа таа динамика ќе расте и се повеќе ќе има каде да и како да ја презентирате, меѓутоа и да ја носите високата мода. Високата мода е можност да се изразите модно, поинаку и навистина да покажете гламур и да ја покажете жената во целиот свој женствен сјај. И јас нема никогаш да се откажам од тоа, само можем да растам во изразот, ама сега за сега го димензионирам тоа според потребите на пазарот и ако некош ќе направам еден експеримент да видам како ќе вибрира македонската јавност на тоа што го работам, меѓутоа сепак мислам дека допрва доаѓа тоа вистинското создавање на висока мода.
Елена, со кои од македонските јавни личности соработувате? Па, со многу. На моја голема чест и задоволство. Не можем да ги издвоим. Сега по име едноставно со многу од нив соработувам. Тоа се многу нормални, природни, здрави луѓе и со една посебна енергија. Уметниците се интересни луѓе и ми особено чест и задоволство создавам за нив. Затоа што тогаш веќе Елена Лука е само сервис во прилог на песната, на настапот, на зависи ако правиме костюмографија за представа, значи се налепувам на некој производ и за мене е тоа многу важно, доколку еве станува збор да кажеме конкретно за песна, за пејач, тогаш сум свесна дека па и другите веќе треба да сме се повеќе свесни дека за да се занимавате вие со таква уметност не треба само да имате добар вокал, добра интерпретација, релативно добра песна, вие морате визуелно тоа да го подкрепите и да изгледате одлично на сцена, затоа што тоа е еден цел пакет и да бидете естраден уметник е индустрија и вие веќе треба да имате тим кој што ќе стои позади вас и затоа мислам дека естрадата соработува со мене, затоа што пред се ја прифаќа сугестијата за да трпи трансформација, значи од друга страна јас сум да кажеме чесен соработник и сум искрена, тоа што ќе го договориме ќе го одработам. Друго знам што значи континуитет и значи се дружиме подолго време. Тие може да рачунаат дека јас можем да го следам албумот, времето, соработката, така да прекрасна е естрадата и сите тие уметници, навистина соработувам со многу луѓе. При креирањето на некој нов моден производ, дали често го следите вашето размислување, вашите вкусови лично или правите компромис? Да кажеме, искрено ќе кажем, многу често го следам тоа што јас мислам дека треба да биде направено и сега да не звучи сурово, меѓутоа со цела почит кон луѓето со кои што во тој момент бараат сугестија, седнуваме заеднички ги решаваме работите. Меѓутоа кажав, многу зависи облеката од нашиот карактер, од конституцијата на телото, од пригодата за која што ја правиме ние облеката, од неколку сегменти. А за жал, кои ќе се појават клиентите за прв пат во Елена Лука, доаѓаат со одредени значи предуслови, со одредени идеи за себе дека ова можат или ова не можат да го носат. Меѓутоа, од друга страна, самата идеја да дојдат и да стапат во контакт со мене покажува дека тие се спремни за промена. Тие знаат дека ние правиме некоја мини револуција во тој момент во модата и дека можеби ќе биде сугериран и некој друг правец на облека. И најчесто јас си го кажувам мислењето, у крајна линија тоа не е работата, меѓутоа ја следам потребата на клиентот. Значи никако не смеам да не го почитувам искуството на тој кој што ќе дојде во моментот да соработува, затоа што можеби живеел така 30 на години, 20 со некој стил, вие не можете веднаш да кршите одредена навика, меѓутоа почнувам со мали трансформации и реков за среќа нашите соработници тоа го прифаќаат, клиентите се прекрасни, едноставно знаат дека модата бара некојаш и промена, експерименти, освежување и внесување на нова боја и на нова конструкција на облека и сето тоа тие сакат да го прифатат. Велат тимот кој победува не се менува. Вашиот тим веќе докажа дека цврсто стои на нозе. Дали тоа значи дека ја продолжувате соработката и понатаму, дека тимот не го менувате, а воедно тука и би ве запрашала дали можеби во иднина ќе размислувате да креирате и машка облека? Барем во контекст на првото прашање, со цела почит кон мојот тим, без кој што доколку не беше јас не можев да ја реализирам ниту мојата идеја, ниту политиката на Елена Лука, на сето она што сум го замислила дека треба да се реализира. Доколку јас немам кај мене оперативец шивач, сама сигурно нема да можем да ја создадам облеката. Јас можем да го правам надзорот или да дам идејата за облека, меѓутоа некој треба да изработи. Можеш да го следиш како се работи шењето, меѓутоа мора да сугерираш квалитет или тоа можеш да го направиш, меѓутоа не можеш да седнеш зад машина да го одработиш. Едноставно имам премногу обврски и сум среќна што веќе до некаде создадов некој тим. Не значи дека не го менувам, за жал и тоа се случува.
значи може да претрпи промени. Не е тоа многу често, не е многу паметно да ги менувате луѓето, затоа што тоа пак бара на нова едукација, се рефлектира на самата работа, губи време, значи одзема. Меѓутоа сум слободна. Знаете како велат, добар менаџер, добар тим, лош менаџер, лош тим. Мислам дека или слепи од слепи води, или не знам, старите кажале многу поговорки, мислам дека ние си требаме заеднички. Едноставно јас им требам нив, тие ми требаат мене и ние сме повеќе од тим, ние сме семејство. И едноставно си ги сакам вработените. Јас ги знам нивните приватни проблеми, се дружиме, ги знам нивните личности, ми интересира како живеат, што можеме да подобриме, за да може и тие да бидат позитивни на работа, да се продуктивни. Ги гледам многу повеќе од вработени, од тим, од бизнис, знам дека тоа се луѓе и едноставно чувствам голема емоција кон нив и голема почит. А другото прашање од делот на создавање на машка облека, ние веќе работиме сегменти од машката облека, тоа е комплетен стайлинг, и се за матурите баш правиме машка облека на неколку клиенти наши, ама само во одредена пригода, ако веќе морам тоа да го направам. Инаку се уште не сум се впуштила во обработка на машката облека, иако е тоа голема провокација. Ама технички не можеме сега да постигнеме. Мислам дека сме предимензионирани и нема потреба. Сега не е моментот кога ќе треба да се работи машката облека, а за одредени пригоди, ако е, да кажеме, во прашање исклучителен настан, или сум работела венчаница за некоја невеста, па сега во прилог на тоа треба младоженецот да изгледа соодветно на целиот концепт, тогаш можеме да се пуштиме да го изработиме. Многу во одредени пригоди или кога е страда во прашање, ако треба за одреден видеозапис или настап на сцена, да кажеме, правевме облеката, работевме и на Евровизија за Ѓуко Таневски, комплетот стайлинг го работевме, па дури и машкиот дел го одработивме. Така да нема проблем, ама се уште не сме почнати комерцијално се занимаваме со тоа. Веќе досега имате организирано неколку хуманитарни реви, модни реви, тоа го спомнавме и на почетокот. Дали во иднина можеби подготвувате повторно нешто такво и еве тука да кажеме збор два и за другите идни планови што подготвувате во блиска иднина? Хуманитарните активности мислам дека природно е да течат и понатаму. Едноставно на сите нас ни треба помош. Живееме во такви услови и многу нормално е доколку обавувате некоја дејност да пробате да помагате. Вие со вашата работа правите мисија, со тоа што зрачите во етерот, пренесувате порака, следите хуманитарни настани секаде. Така да мислам дека Елена Лука е многу нормално. Јас верувам како човек сум таква, можеби семејно оддамна сме се вклучувале во разни активности. И природно дека ќе има и понатаму такви активности. Едноставно, мене ми е жал што можеби на толку многу народ му е потребна помошта, меѓутоа и дека не дека ние ќе ја завршиме, ќе ја средиме целата работа, ама барем ќе дадеме мал допринос да се анулира малку, да се надмине болката на одредени луѓе. И мислам, знаете, џабе создавате ако вие нема со колку да ја поделите собствената среќа и собствениот успех. Тогаш веќе, тоа е веќе филозофија на живење. Тоа е веќе повеќе од мода, тоа е повеќе од секој бизнис, тоа е повеќе од материјална реализација. Тоа што сега го зборуваме начин на живење, тоа е нешто што се вика можеби духовна димензија или мисија на постоењето или фундаментот на нашиот престој на земјата. Тоа нешто е можеби што ја растаретува Елена Лука да не мисли толку на финансиите и на бизнисот, туку на креацијата. И можеби затоа има и толку успех. Значи, мора да создаваме и да правиме хуманитарни настани понатаму, нормално, додека тоа универзумот или надсвеста или таа некоја голема сила ќе го дозволи да едноставно така се делува. Без љубов нема да има перспектива и континуитет. Така да нашите идни планови се нормално работиме и на колекција есен-зима, презентација на истата, ќе има уште една колекција во меѓувреме, значи некоја, ќе видиме сега, таа исто се работи, тоа ќе биде изненадување, веќе го оставам, сега нема да го отварам. Сакам уште една презентација модна да направиме. И активно работиме, што да ви кажам, тековните си се многу реални обврски со клиенти си којдневно. Едноставно, доколку сакате, ќе има работа. Не може да нема.
Елена, сосем за крај на нашиот разговор, дали еве во вашите планирани активности наоѓате слободно време кое не е поврзано со модата, а е поврзано со нешто друго? За жал не многу, или за среќа. Значи јас некако не е тоа добро би кажале, или може би е резултат на лоша организација, меѓутоа себе си се пронаоѓам во работата и мене многу ми значи самата работа ми е одмор. Значи, не знам, зависник сум од таа креација, од создавањето. Нормално, кога имам време, се посветувам на мојот син Лука, кој што има сега, уште малку ќе полни 7 години. И тоа ми е едно од најдрагоценното време. И секое слободно време гледам да го искористам, да го поминам со него. Кога веќе можем кога чувствувам енергија, обавезно читам некоја книга, ма тоа се случува во раните доцни сати, значи рано наутро и пред да почне работниот ден. Едноставно тоа е тоа, за мене е таа убавината. Јас не сум човек кој што многу сака да патува, не сум авантурист. Не знам, едноставно чувството со детето да биде ме полни некоја енергија и другото ми е пред се креацијата, работата, комуникацијата со луѓето. Тоа ме прави жива, тоа ми го оплеменува животот. Па и овој разговор денес со вас, да речеме. Да. Ете, Елена, ние тука овој разговор веќе го завршуваме. За крајот, еве, дали може би имате една убава порака или мисла која во моментот би сакале да ја упатите до нашите гледачи? Пред се вашите гледачи, пред се радвам што ја гледат оваа емисија. Значи, јас за жал не сум имала многу прилика да ве следам редовно. Меѓутоа што кога влегов во студиото, го видов и концептот, израчењето на енергијата, па и вие како водител. И мислам дека пред малку кажав тоа што сакав да го кажам. Најбитна е љубовта и да не забораваме зашто сме тука, да си помагаме себе си. И дека сме среќни и успешни онолку колку што ќе успееме да дадеме љубов на другите и да помагаме, и онолку колку што ќе имаме добра намера. Се друго, самата материјална реализација, доколку се темели само на егоистичен фундамент, таа е ништовна и ништо од тоа. Значи, среќата мораме да научиме да ја делиме. Меѓутоа, јас сум сигурна, дека и вашите гледачи и македонската јавност, дека се хумани луѓе, тие се покажале милион пати дека сме хумани, дека такви ќе останеме и понатаму, и само многу ги поздравам, ги бакнувам, ги сакам и да се дружиме и понатаму. Тоа е тоа. Так. Да почитувани гледачи, тоа беше Елена Лука, скромна и искрена како и секогаш. Елена, ми беше огромно задоволство што денеска одвоивте дел од вашето време да бидете тука со нас и да им го пренесете искуството на нашите гледачи. Јас се надевам дека ќе имаме и во иднина уште многу вакви шанси. Ви посакувам се најдобро на полето на модата и во приватниот живот секако, и поздравете го синчето Лука. Ви благодарам многу, огромно задоволство, чест ми беше што ме поканивте денес. Ви благодарам. Ето така, почитувани гледачи, уште еднаш, значи со мене беше Елена, ја представивме работата и сето она со што се занимава модната куќа Елена Лука. А сега правиме една кратка пауза со нашиот рекламен блок, па се враќаме назад.